Виничката компанија Мак Прогрес со нова пракса во афирмација на своите капацитети, отворајќи ги вратите за матурантите во Виница. Професионално насочување кон високо образование, сезонска работа преку лето, практиканство со надомест, студентски кредит за 10 дни брутоши, кои ќе се запишат на машински и електропрехамбена струка, стипендирање преку Сдруженијето Свет Крст, со отворените опции кои ги нуди оваа компанија за виничките матуранти. Мак Прогрес денес за прв пат ги отвори вратите и за младите матуранти. Овој отворен ден со големото семејство на Мак Прогрес има големо значење за нас. Отворен ден затоа што ги прикажуваме целосно компанијата Мак Прогрес, со сите целосна нејзина структура, а големото семејство на Мак Прогрес затоа што тоа веќе броје 780 членови во цела Македонија на повеќе локации. Моите колеги направија презентација на повеќе сектори, кон професионално насочување, кон техничките науки, и тоа прехрамена технологија, хемиски и биохемиски факултет, електро и машински, значи кон филми режија, кон економските науки. Така да компанијата нуди можност за сите во тие насоки, можност за вработување, значи сите тие имаат подобра можност за вработување со подобри месечни примања. Како новитет оваа година што го нудиме, Мак Прогрес ги понуди студентски кредити за 10 студенти, запишани на факултетите за прехрамена технологија, електро- или машински факултет, или биохемија и хемија факултетот. Со цел, ако студираат редовно, имат просек на 7,5, да тој кредит продолжи се до завршување на факултетот, и до крајна цел запослување во компанијата Мак Прогрес. Дел од стручните кадри го презентираа своето повеќегодишно искуство од работењето во компанијата, давајќи им совет на идните брутоши дека сепак високостручниот кадар има шанси да работи и заработува многу повеќе од просекот токму овде во Виница.